Платформата е реакција на дуј албанските партии на понудата што ја даваше СДСМ во предизборието кон албанските гласачи, вели Владимир Пешевски од ВМРО-ДПМНЕ во вчерашното гостување во емисија ТВ Шиња. За да се постигне целта, им било сугерирано и помогнато. Платформата е реакција на дуј на албанските партии на понудата што ја даваше СДСМ во предизборието кон албанските гласачи. Значи, албанските партии се почувствуваа загрозени дека го губат тлото под нозете, а тоа не е автентично делување на албанците во Македонија, ниту е автентично на Социјалдемократскиот сојуз. Тоа е инженеринг и стратегија подготвена од надвор. Зошто? Значи, мораше да се дојде за цел да се ослабне ВМРО во ситуација да немаат албанските партии голем број на пратеници во парламентот, туку СДСМ да има голем број на пратеници во на парламентот. И да се постигне таа цел, им било сугерирано, значи ова е моја предпоставка, не можам да кажам дека со факти, и помогнато. Многу добро знаат гласачите во населените места албанци што гласале за СДСМ, зошто гласале за СДСМ. Според него, за граѓаните македонци, албанци и сите останати граѓани што се во државата, најважно е да се остваруваат нови работни места, животниот стандард да расте, извозот да се зголемува, инфраструктурата да се подобрува. Што е најважно за обичните граѓани, македонци, албанци и сите останати што се во државата? Да се отвараат нови работни места, животниот стандард да расте, извозот да се зголемува, инфраструктурата да се подобрува. Тие се тековните прашања кои што се реално суштински важни. И тој процес се одвиваше, кој како сака нека каже, многу солидно. Ние во изминатите 10 години сме како економија петта пораст просечено за сите години во Европа. Верувам дека секој граѓанин за ова би ви дал реплика од свој личен аспект. Знаете што? Секој сака да живее подобро и човек никогаш не е задоволен. Но сега зборам и за реални бројки, за статистики. Лидерот на ВМРО-ДПМН Никола Груевски во интервју за Српски телеграф изјавува дека протестите во Македонија влегоа во својата втора недела, а земјата веќе 2 години е во тешка политичка криза. Македонскиот народ е на нозе и нема да се повлече. Ако Заев не ја отфрли платформата, кој не може да предвиди како народот ќе реагира. Груевски во интервјуто ги наведува и можните излези од кризата, односно со албанците и ситуацијата во регионот. Заев им ветуваше мед и млеко на изборите, од рака вадеше ветувања за си и се што, за да сега, после изборите, им соопшти дека прифаќа платформа креирана во соседна држава, со која треба да се направи комплетно редефинирање на земјата. Од мултиетничка и граѓанска држава да стане бинационална, двојазична и од унитарна да се приближи на федерална. Круна на сето тоа треба да е промена на името и идентитетот, по пример на нашиот јужен сосед, вели Груевски. На прашањето дали протестите на улица може да ескалираат, Груевски вели дека гневот на народот е огромен. Кога имате 100.000 луѓе на улица секој ден, значи дека проблемот е сериозен и треба да се лоцира во кого е и зошто е тој револт и проблем. Единствено решение со кое би се смирил гневот на измамените граѓани е да се слушне нивниот глас. Заев и СДСМ треба да сватат дека народот се противи на тоа што тие на преговорите ги ставија државните и националните интереси, додава Груевски. Груевски вели дека срамно и недостоинствено е кога се тргува со нешто за што се бореле и гинеле предците и дека се надева дека раководството на СДСМ ќе свати пораката и ќе го послуша народот. Доколку тие тоа го одбијат исплашени поради уцени и ако се одлучат за тиранската влада на место одбивање на платформата, тогаш никој не може да каже како ќе се развила ситуацијата, истакнува Груевски. Во однос на политичките противници кои Груевски го винуваа дека стои позади граѓанската иницијатива за заедничка Македонија и протестите, тој вели дека со тоа му прават чест, но дека тие тврдења не се точни. Се работи за една лагана СДСМ која секогаш имала проблем да свати дека народот е мудар и дека не можеш да го излажеш. За нив постојат само луѓе кои за пари би одработиле протести, како што се случуваше во така наречената шарена револуција. Затоа не можат да сватат и да видат кога имаме автохтон револт на граѓаните. Во Македонија се раѓа една нова светлост на автентично делување на народот соочен со предизвикот на својата генерација и тука не се потребни партии или поединци. Затоа што идејата е главна водилка помоќна од партијата и лидерот. Ова што од ден на ден го гледаме е јасен сигнал дека народот ја отфрла политиката на Заев и се ова што се случува во Македонија, вели Груевски.